Ти дали имаш аспирација за UFC? Мора да имаш некаква цел за да работиш кон нешто. Сега, ако работиш бесмислено, колку, еве, да ја завршам оваа задача и толку, немаш мотивација да продолжиш понатаму. Мислам, кога ќе сетираш нешто дека треба да го освоиш, мислам дека имаш повеќе мотивација и Е, па има ли да се UFC вложиш повеќе. Сетиран UFC го имаш? Секако. Е, па тоа е. Па тоа е врвот во ММА-от. Нема поента да работам сега, пример, колку да победам тука на овие балканскиве борби, за што? Ако не го достигнеш, ако не ја достигнеш целта. Знаеш како, јас се адаптирам според нив. Немам јас зацртано, вие мора да влезете во UFC и сега смени го цел живот, као мора вие што. Не. Не, ама и не може така да влезе. Ако сакаш ти да влезеш, ова треба да го направиш. Спремна си? Да. Океј, работиме. Да, и нема поента да почнуваш нешто ако не сакаш до крај да Што си има Марко зацртано? И тешко прашање ова, треба да го прашаш него. Не, мислам дека он уште е мал, а мислам дека сака да гура додека може со ова. Како што зборам, не го интересира ништо друго. Ништо друго? Она посветен ултра. Не, не, 100%. БК15 кај Братот Апарел, си имате 15% со нашиот код. Јасниот вид е клучен за вашите спортски перформанси.